Браќа новинари, запрашајте се дека јас веќе не сум татко од 16 март до ден денеска и нема да бидам никогаш татко. Зашто јас имам 60 години повише татко не можам да бидам. Каков татко ќе бидам? На 60 години може ли човек татко да стане? А од кој не сум више татко? Од кој? Не од арамиите, од убијците наши укочени, од убијците. Така е. Имам уште да ви кажам. На тој ден, од тој ден до ден, више не сум татко, тоа ви кажа. Јас од тој ден само ме гледате сега, сум само физички жив, како фигура. Унатре сум мртов, луѓе, мртов. И до век, додека кца срцето, додека ќе бидам мртов. Сега малку и за судството ќе ви кажа. Вие дами и вие господа кои имате многу пари, но за тие пари вие честа си ја продавате. А зашо си ја продавате? За пусти пари проклети. Ама и у гробовите кои ќе лежите тие пари ќе ви тежат. И у гробовите. Знаете за кој зборам, луѓе, ви убаво сите луѓе. Доста беше мир. Се не лажеа мир да биде, мир да биде, мир да биде. Не треба више мир, луѓе. Сега ќе ви кажам. За судиите, обвинителите. Пазите како ќе судите. Пазите како ќе судите. Ние ништо не тражиме од вас да судите. Само сакаме по една година за секое мртво дете. Тоа се 62 деца, 62 години да ве подсетам. И по половин година за секое настрадано дете. Тоа се најмалку 115 години. Како у време на Турско, 100 години транга, неќе главата трак. Така само ќе го правиме. Друго не бива, луѓе. Само мир, шетаме мирно. Зашо шетаме мирно? Не се плашете. Ако пукат пиштолите нини, пукат и нашите. Па кој ќе биде побрз, тај ќе остане. Немојте така, луѓе. Се бееме пред малце пред собранието. Гледам собранието е офарбано во бело. Не, браќа и сестри, не треба да биде бело. Треба да име да го офарбаме црвено за крвта на нашите деца и црно што го носиме ова, тука што го носиме ние. Гледа, погледнете цел площад е у црно облечен. А во тоа собрание седат убијците на нашите деца. Не може јас една куќа, ако сакам крово да го сменам, ми доваѓат 50 инспектори. Дозвола за ова, пари за ова, мито за ова, мито за она. Зашто ни уде ако се реновира диското? Дека беа? Или само седат по канцелариите да швркат линии? Не, тоа ли може? Беа подкупени. Више парите на них не се битни, на них се битни више линиите. Да швркат линии. Убијци се тоа, луѓе, не се луѓе. Убијци се. За полицијата да подсетам полицијата. Господине новио што е поставен командир на полицијата. Пази се, братче, можда си господар, јас не сум господин. Пази се со кои луѓе со работаш у полицијата. Сите што се околу тебе, сите само ти лице прават. Тоа се се лицевери. Тоа се се, како да не речам, со извинени пички, курби и предавници и убијци. Дрогата нашите деца што ја конзумират, што ја излава од вратите на полицијата, другари од вратите на полицијата. И врапчињата знаат кои се дилерите у нашиот град. И врапчињата знаат кои се дилерите. А сите молчат, траат. Немој, ќе настрадаш ова, кај ќе ти направиме ова. Ево, јас сум слободен, утепајте ме, апсете ме, затворете ме и 100 години ќе лежа затвор. Оти јас сум више мртов човек. Немојте, луѓе, освестете се. Судете право кој што треба, оти немојте, не само натерувајте да правиме селска буна. Оти немој како убиница да испадне. Немој треба, што треба да правиме, како Матија Губец. Еден Пито Гули животот си го дадел, зашо си го дадел? За ние да живееме слободно, а тој гние у земјата. Сега ако нашите деца ги дадели животите за идните дечиња кои треба да живеат, за да живеат слободно. И треба сите да се придружите и немојте да се боите. Не се боите, мртви луѓе више не се бојат. Они треба да се бојат од нас. Они. Тие убијците треба да се бојат од нас. Не се плашете. Не се плашете, не ви можат ништо. Очоќе се плашете. Сите што сте тука луѓе имате
Некој е загинато чедо. Што се боете? Од што се боете? Од смртта ли? Смртта не е Заканува страшна. се. Другари, смртта не е страшна. Не се боите. Смртта не е страшна. Молков ги сите убива, затоа... Каков молк? Не разбиват, Со не молк не разбиват. разбират, тие од молк не разбират. Тие што се викат народот си трае, добар овца ќе го газеме, ќе го газеме, ќе го газеме до кога? Народот трае, ама народот размислува, затоа хубаво Што да размислува народ? Хубаво да Па на нашиот народ со трење ништо, ви со трење што постигнаваме. Што постигнаваме со трење? Трај, воспитува го дето, сине, биди мирно, биди поштено, работи. Додека думавме на првија политички Да, смена и тоа. да ни Нека затоа ме да се направат. кютеме. Нека Затоа ме да се направат. кютеме. Не сум јас политик. Ние политика не Да. мешаме, затоа се кютете, Не, а има Господ, Господјо, а има и суд. ово не е има- политика. Ово не е политика. Знам, Нашите ама- деца не загинаваат политика, нашите деца загинаа од Се ми е убийци. јасно, се ми е јасно. Не, и слушам луѓе само зборат Господ крив. Не. Господ не ни ги зема на нас не е крив. децата луѓе, не ни ги Господ зема ги нас. суде. Нас убийците ни ги убијат децата, убийците ни ги убијат. Чекай да ти кажам. Не, зборете слободно, не се плашете. Јас сега ќе зборам најпрво вака мајка сум на Моника Спасова. Моника Спасова Они е имат нивна испод, они имат пари, колешка. ние немаме пари, Колешка они на имат министерот Тошковски. Јас не се лутам на Бога, Моника сум ја носила од моите утроба е кината, Бог ми ја дал, Бог ми ја зеде. По моја логика, тие деца се некако како штиклирани, војска на Бога му требаат. Е сега нашите деца се херои, сиите загинали. Значи тоа се колеги на Моника. И ово беше колешка на министерот. Како можеше да отиде колегата да го испратат на вечен во ред од нивна страна, тоа во ред. Тоа секоја чест. Но како тој татко не го прашал кој го уби мојот син? Еве, бидејќи Моника живее во мене, само сум физички разделена од неа, затоа што знам дека еден ден сите таму ќе отидеме и од човечки фактор јас не се плашам, јас се плашам само од Бога. Јас поставувам прашање на министерот Тошковски, кој ги уби овие ангели? Кој дозволи на демоните да ги убијат овие ангели и исто на премиерот Мицковски? Кога ќе ми одговорат лично на тоа прашање, а не сакам тајни средби, значи еве јас јавно зборам. Јас не се плашам од никого. Јас само од Бога се плашам. Кој има човечка душа, сите ќе разговараме отворено. Кој се плаши, се крие и тајно се состанува. Јас тајно не се состанувам. Еве прашувам, стојам при тие две прашања, што од почетокот ги поставувам и кога ќе ми дадат одговор, тогаш ќе бидам смирена. Благодарам.